Дороти Пачкова е жена, уметница, активистка, мајка. Дороти Пачкова е можеби многу од она која не била вчера и можеби многу од она која нема да биде утре. Како активистка, можам да кажам дека е тука како поборник за човековите права и дека според мене секој еден човек кој го живее ова црно секојдневие кое го искусуваме сите, не може. Мојот начин е оној начин да се активирам и да се обидувам да допринесувам за подобро општество за секоја една од нас. За самохраните мајки, она која го правиме. Ја менуваме позицијата на самохраната мајка. Никогаш досега самохраната мајка го немала правото на глас во наше во општество. За жал и на глобално ниво е тоа така. Меѓутоа, ако до вчера самохраните мајки беа занемарувани и таму во некој темно кошек кај што се со сомнителен морал уште помалку се кадерни да се идентификуваат со идентитетот на самохрана мајка, денеска можеме убаво да видиме од медиумите дека на све врате се зборува за самохраните мајки и за тоа какви тие всушност се. Драго ми е што може да се слушне нашиот глас заради тоа што гласот на замолчениот кога ќе биде изнесен во јавноста, тогаш ќе имаме можност да ја разобличуваме позицијата во која досега се наоѓаа самохраните мајки. Она која е нашето здружение една може го направи за самохраните мајки е тоа дека ги стави на дневен ред самохраните мајки. Се обединивме најнапред во Facebook група, за потоа да прераснеме во едно движење на самохрани мајки. Веќе трета година функционираме како grassroot движење со тоа што од минатата година мај месец сме формално здружение за еднородителски семејства. Голем дел не можеме да покриеме од потребите на самохраните мајки со самото тоа што ние сме непрофитна, невладина, непартиска граѓанска организација здружена по слободна воља. Не можеме многу да покриеме, меѓутоа правиме многу повеќе и од институциите кои се тука, кои би требало да се тука и да застанат на страната на овој вид на семени конструкции. Кога ќе станете дел од една може, ќе видите дека не сте сами, дека секој пат кога ќе сакате да ја истерате правдата, сите ние други 2000 жени ќе застанеме позади вас и секој пат ќе имате право на глас. Односот со мојот син е односот кој ми дава сили за се што правам во животот, ми дава сили и да бидам креативна, ми дава сили и да се борам не само за себе, туку за секоја слична мене, ми дава сили и да го гајам моето дете да расте во слободно и умно момче. Моја прва љубов е сликарството. Открив дека сликањето слики е од огромен бенефит за мене како индивидуално битие, меѓутоа со платната и четките нема да постигнам многу за да на широко и на големо ги менуваме нештата во наше во општество. Тоа не значи дека некогаш ќе се откажам од тоа не значи дека сум се откажала од мојата прва љубов сликарството, да сликам во ателје, меѓутоа излегувам надвор во општеството, кажувам што мислам и заедно со сите други граѓани дискутираме за општата ситуација. Така да имам и многу други уметнички проекти кои не се сликарски дела. Творам и надвор од сликарството, што подразбира дека имам други активистички дела кои се дел од социјалното битисување и третираат теми на етика, на класа, на род, на пол, на национализам и на сите болни наши точки. Овие денови ни социјалните мрежи имавме бура од навреди кон жените самохрани мајки, исто така и кон децата од еднородителските семејства и секако дека Дороти е на тапет заради тоа што Дороти ја покрева иницијативата да зборуваме и да ги решаваме проблемите на самохраните мајки. Драго ми е што воопшто зборуваме и драго ми е што имаме пластична слика за тоа во која позиција се наоѓа една самохрана мајка денес во 21 век во Македонија. Според
пластичната слика, мајката е една самохрана мајка е блудница, една самохрана мајка е канцер на ово општество. Добро, луѓе, во ред, јасно ни е, канцер сме, ајде да го решиме овој канцер. Ќе направиме хирушки зафати и ќе допринесеме да не бидеме повеќе канцер на ово општество, ами ќе се избориме за рамноправни позиции како кои би требало да ги имаат сите жени и сите луѓе.